Ja sunt doctor Afrodita Berat Huseini, specialist pe internă medicină, работена на клиниката за токсикологија и ургентна интерна медицина во Скопје. Воедно сум и асистент на катедрата по интерна медицина. Сопруга сум и мајка на 7-годишниот Незир. Расте по Хрватска. Татко ми е воен лекар, во времето на Југославија доби прекоманда и семејно се преселивме таму. Моето детство го паметам по безгрижните детски денови, таму прозборев, проодев, научив да читам, да пишувам. Хрватскиот е мојот прв јазик. Потоа, после преселбата во Македонија, го научив македонскиот, а мојот мајчин јазик го научив некаде успат, попатно додека расте. Морам да признаам дека на почетокот ми беше тешко, не го знаев македонскиот јазик, не го знаев кириличното писмо и тогаш за прв пат во животот се соочив со стереотипи и со предрасуди и до некаде и неприфаќање од страна на соучениците. Тие работи брзо се сменија, затоа што јас бев најдобар ученик во тоа одделение, па дечињата почнаа брзо да ги прифаќаат нашите разлики. Денеска во тоа исто училиште учи и син ми, таму е првача, и за разлика од моје време, од моето време, кога на наставниците, на дечињата им беше чудно да учат со девојче ромка, денеска син ми е одлично прифатен, без никакви проблеми и е умилен на наставничките, другарчињата и родителите. Моите родители се првите доктори роми во Македонија, па предпоставувам дека фактот што расте во докторско семејство придонесе за мојата голема љубов кон медицината. Од секогаш сум била вредно дете, во основно бев одлична, во средно бев избрана за ученик на генерација. На факултет немав некои поголеми потешкоти за време на студирањето, имав се што ми беше потребно. Од мене не се бараше ништо дома, јас само учев, тоа го бара од мене и јас навистина многу учев, учев по цели денови. Целиот тој мој труд се исплатеше затоа што дипломирав на медицинскиот факултет со само 23 години и станав доктор по обшта медицина. Веќе на 25 години бев запишана на специализација. Кога завршив со специјалистичкиот испит, се вработив на клиника за токсикологија како доктор специјалист интернист. А само по една година од моето вработување сум избрана на медицинскиот факултет за асистент на катедрата по интерна медицина. Мотивот највеќе го наоѓам во моето семејство. Секогаш кога ми е тешко, тие се тука и самата помисла на нив ми ја враќа амбициозноста и мотивираноста. Голема поддршка и разбирање имам од мојот сопруг. Тој целосно ја разбира тежината на професијата со која се бавам и предизвиците со кои секојдневно се соочувам. Ме радува што син ми пројавува интерес за медицината, го интересираат моите пациенти како што мене ме интересираа пациентите на моите родители. Очигледно е дека несвесно сум моја пренела таа љубов кон медицината и во него полека да се развива желбата и тој кога ќе порасне да биде лекар. Татко ми има најголема влијание врз мене. Тој е мојата најголема поддршка, локомотивата која ме влече напред, секогаш ме втурнува во нови предизвици. Од мене го очекува само најдоброто. Тој е мојот најголем критичар, но и дефинитивно мојата најголема поддршка. Професионално, најголема гордост ми представува фактот што сум дел од наставниот кадар на Медицинскиот факултет во Скопје. Професија која сметам дека со себе носи големи одговорности и предизвици, но која ми представува исклучителна чест и привилегија да ја работам. Моите студенти се обидувам да ги научам дека најбитна е емпатијата, да го разберат пациентот, неговата болка, за да можат да му помогнат. Целокупната моја работа ме исполнува. Ме исполнува работата со пациенти, ме исполнува секој излечен пациент, секое задоволно семејство на испис на пациентите од нашата интензивна нега. Јас како ромка во Македонија ја уживам сите права во мојата татковина. Сите своји амбиции, професионални, до сега ги остварив и се уште ги остварувам тука. Како млада имав шанса да специализирам надвор, дури и да работам во некоја од европските земји. Но премногу ја сака Македонија и сигурноста и топлината на мојата татковина никогаш не би можела да ја заменам со ниједна друга земја. На младите ромки сакам да им препорачам да веруваат во себе, да знаат дека може да бидат се што ќе посакаат, да ја осознаат важноста на образованието и да ја разберат финансиската независност. Имам порака и до родителите.
би им препорачала да не ги вторнуваат девојчињата во малолетнички бракови со кои им се невозможува правото на образование и да ги поддржат во нивните амбиции, затоа што поддршката од дома е од особено значење.